Во текот на утрешниот ден, времето без позначителни промени, ќе преовладува сончево време со умерена облачност, особено попладне, а ќе дува и слаб ветер од променлив правец. Утринската температура утре ќе биде нешто пониска и ќе се спушти до 12 степени, додека максималната дневна ќе достигне до 27-иот степен. Во понеделник во попладневните часови во западните делови од земјата, што значи и во Тетово, ќе има услови за краткотраен локален дожд. Во понеделник утринската температура ќе биде околу 13-тиот степен, додека максималната дневна без поголеми промени околу 27 степени. Промена на времето ќе има од вторник, кога ќе дува умерен северен ветер, што ќе придонесе за благ пад на температурите, така што во Тетово максималната дневна температура во следните денови, значи вторник, среда и четврток, ќе биде некаде околу 25-тиот степен.